Во сабота на Пониква ќе се одржи Осоговскиот велеслалом, на кој ќе учествуваат натпреварувачи од повеќе градови од државата, како и од соседните општини. Натпреварот се организира во соработка со локалната самоуправа на општина Кочани, а организатори се инструкторите по скијање Мијалче Апостолов, Благој Манев и Митко Петров. За целата организација да биде поуспешна, организаторите имаат поддршка и од сопствениците на угостителските објекти на Пониква и голем број спонзори. Се поканети натпреварувачи од цела Македонија. Отворен куп ќе биде, можеби ќе има и од странство, не знаеме точно, ќе видиме кој одзивот, поканите што ќе бидат испратени, каков ќе биде одзивот. Почетокот во 12 часот, натпреварувачите треба да бидат порано таму, 9, 10 часот, за да можеме да ги направиме ние, овај, списоците во кои категории ќе бидат, така да се планирани шест категории, од најмали до највозрасни, и така ќе бидат опфатени основците и средношколците. Со манифестации, со музички групи, овде ќе биде, значи, генерален покровител ќе биде градоначалникот на општина Кочани и со локална самоуправа, така да ќе бидат и тие присутни, отварањето, свечени чин ќе биде. Апел од наша страна, од организацијата, овај, да бидат што помасовно граѓаните да го искористат овој викенд, можеби ќе биде и после, не знаеме временските услови како ќе бидат, и да уживат у планинската зимска идила, а воедно и во овие натпреварувачи кои да ги бодриме, нели, да бидат помасовно. Настанот ќе биде збогатен и со забавен дел во кој ќе учествуваат музички групи од Кочани, а за најдобрите натпреварувачи ќе следуваат вредни награди.